Да ве опитам една народна загатка, може ли? Нели ова шоу го правиме за обичниот народ, па редно е со него да помуабетиме малку, нели? Загатката оди отприлика вака. Гатанка, значи. Ога не го гори, куршум не го бие, сабја не го сече. Што е тоа? Што е тоа? Ајде да видам дали сте интелигентни, дали имате IQ ко талат Ајнштајн, а? Не само да ви јадат гураби како сте имале коефициент на интелигенција како собна температура. Ајде бе, ајде бе, мислете малку, мислете, мислете, а? Што е тоа? Куршум не го бие, сабја не го сече, оган не го гори, а? Ајде. Да чуем. А? Како? Кој рече таравари? Ха? А? Можда сте глупи, ама смисол за хумор имате за чиста десетка. Таравари, оган не го гори, куршум не го бие, сабја не го сече. Абе, слатко ме изнасмеавте. Македонецот секогаш има чувство комедијата да ја поврзе со политика, откако политиката животот му го направила комедија или трагедија, исто ви е. Просто ми се плаче кога ќе видам колку е смешно или глупо. Таравари, бе! Абе, кај ви текна да сивете векот, што би рекле прилепчани, бе? Не, бе, таравари, бе. Иако има врска тоа со куршумите, нели му пратија еден куршум како честитка за 2 февруари, му го оставиле тамо пред врата и тоа од негов близок. Убаво се вика, а ако не ти го задене близок, нема кој да ти го задене. Ај, нема логика близок да ти го задене. Па бидејќи е блиску, нели? Од блиску може да ти го задене, не може да ти го задене ако е на километар од тебе. Од блиску ти го става, ти го заденуе. Таман работа некој тамо од Зубовце да ти го задене. Ема некој тука од Џепчиште може да ти го задене, од Липково да ти го задене, од Тетово да ти го задене, од Гостивар тука што ти е комшија да ти го задене. Има 170 километри пат у најава и уште да ти го бапне од Охрид. Не може од Охрид да ти го бапне. Затоа на Таравари близок му го бапнал. Куршумот пред врата, мислам. Така барем вели македонската способна полиција. Туку, ај, Таравари, нека почека малку да видиме што е тоа оган што не го гори, куршум што не го бие, сабја што не го сече. А? Па лед, бе! Мраз, замрзната вода, вода во трета агрегатна состојба. Нит можеш да ја запалиш, нит можеш да ја продупчиш, нит да ја исечеш. Ама буквално, бе, нели? Е, сега да се вратиме на Тараварчо, наш голем маж, кметот на Гостивар. Некој му го бапнал куршумот пред врата, што по сите мафијашки символики значи дека некој му се заканува со ликвидација. Тоа е така. Така е барем во мафијашките филмови. Или овај, ти ставаат куршум пред врата, или исечена коњска глава у брачен кревет. Ова. Али тоа и не е прв случај. Е, па сега ја прашувам. И се прашувам, како така мафијашко понашање кога во Македонија нема мафија? Од каде би им текне вакви мафијашки символи, а во Македонија нема мафија? А? Како вели онаа поговорка, на секоја држава си има своја мафија, само во Македонија мафијата си има држава. А, тука има нешто. Ама тоа било европски, така било во Европска Унија. Ако некој ти мрчи, ти закачи му го. Мислам, куршумот пред врата. Де, бе, па ти вие само, па се, ако кажам закачи го, задени го, забоди го, само на секс мислите. Е, ама во Европа изборите се обично мирни. А кај нас, бога ми, за наредниве избори има најава по ова чаршијава, нели, дека овие избори ќе бидат касапана, крв до колена. Дека ќе има и кур до колена. Едниве што нема да сакаат да си одат на власт, ќе им ебат мама на другиве што сакаат да дојдат на власт. Е, ама и овие што сакаат да дојдат на власт не се глупи, па ќе си ги викне другарчињата од Козоебинава сите да дојдат тука, што троја на гласање, што за полнење кути, не пиперки, што за учество во непријатни активности по својот противник. Е, дури ме фаќа носталгија по некои минати изборни циклуси пред 20-тина години, кога за секој избор имаше по неколку жртви, нели, овај курбан што одеа така. Буквално го дадоа животот за развој на демократијата во Македонија, која за жал дојде, ни влезе по американски онака, здраво ни влезе, и се фузираше со нашиот прекрасен менталитет, зачинет со менталитетот на косоварите и овие од Албанија, со цел за поуспешно креирање на идниот парламент и претседател у своја корист. А кога се вели своја корист, тоа е, нали, беззаконие, башибозук, корупција, мито, тендери, двојазичност со тенденција да биде еднојазичност, криминал, кражба и по некоја изборна песна испеана во кабинетот на Груби. Или може да се каже спортскиот музички центар Голема Албанија, креиран во центарот на градот, каде што можете да добиете проект или работа, ако сте само Албанец. Е, за да остане тој систем во функција, Таравари го доби куршумот за подарок. Не дека е он некоја цвечка за мирисање, далеку од тоа, и он прди во исто буре со ДУИ, ама ај, ќе го третираме како млада невеста, сѐ уште неопалена. Е, на целиот метак у петак, Таравари остана мртов ладен ко коцка мраз, што уште еден доказ дека старите поговорки функционираат. Значи, не се уплаши ниту од оган, ниту од куршум, ниту од сабја, им одговори на душманите. Промените започнаа и никој ништо не може да ги врати. Пуцајте, ја још увек држим час. Ој, леле, се заебав, тоа беше од една друга песна, многу поголема и похеројска за вистински херои, а Таравари само се обиде да глуми херој. На истите оние со кои до вчера заедно мезеше суџук у влада и пееше патриотски песни за Косово и билбилјот. Затоа, друже Таравари, немој нас со тие куршуми, бе. Немој, бе. Сме гледале многу филмови со мафијата и државата, кај што се на различни страни, за разлика од оваа вашава, тоест нашава. И ако сакаш часови по глума, слободен сум у секој петок од 12 до 3. Шо у 3, бе? Ај, си знаеш ти. Држава која е сред војна, опустошена, поделена, која има 15 милиони бегалци во ЕУ и светов, која е пред тежок воен пораз, која загуби 23% од територијата кои никогаш нема да ги врати, која уште кој знае што ќе загуби, доби зелено светло за преговори со ЕУ. А ние? Ние добивме еден Дик Трејси. Уа! Дик Трејси во ладна вода. Осми дел. Ама ние сме навикнати на Дик Трејси. Уа! Уствари, ние го лапкаме Дик Трејси. Си го лапкаме Дик Трејси, трај си. Европа ни го начука Дик Трејси до крај. Немиен. Кој знае по кој пат. И така, СДС, кој што смени име на државата, кој што договара со Бугарија по бугарчување на македонскиот јазик и историја. Дик Трејси! Договара промена на име на јазик само за влез во ЕУ. Беа во Брисел, се вратија со купус кисел. Па добро, сеа не баш, што се вика, со празни раце, баба ми викаше: „Кој ќе си га бара, тој ќе си га најде.“ Се вратија со еден поголем компир, очите да ти истечат колку е голем. Многу е голем. Не требаше да спомнам Дик Трејси. Или не беше компир? Абе, битно на Дик, битно на К беше. А јеби га. Стариве знаеа многу животни мудрости. Нараво учение: не е опозицијата виновна. Таче, туку работата е во тоа што предавниците никој не ги почитува баш заради тоа што се спремни на секое предавство за да остварат цел и да останат на власт. Предавникот, на крај, е секогаш презрен од неговите работодавачи. Ќурко една американска! Така ти тепам, од мило ти га викам вака. Поголем срам и дебакал од овој не можевме да доживееме. Таче, после ова треба веднаш да си дадеш оставка. Ама нема да дадеш. Ти не знаеш што е морал и доблест. Ти всушност не си ни политичар, не си бил во кампања, не си имал програма, ти си клон на Заев. Дик Трејси! Тоа е таа струмичко-кумановска врска. Тоа е еба мамата на Македонија, сељаци и сељоци, ама за испумпување пари од државата сте цареви, посебно со косовариве у тандем, и за правење на голема држава, ама не наша. Автопат кон Албанија, милијарда и 300, и тунел кон Косово, 200 милиона. Трансверзала криминала. Или трансверзала голема Албанија без Македонија. Пардон, Северна. Сите од СДС заслуживте колективен презир и плукање, а ме би квислиншки. Вас всушност ве боли патка, се враќате пак на своите плати од 150.000 денари, додека ние ги броиме ситните пари денеска за лебот од 43 денари. Си викате, не битен ни датум, ни преговори, само ние да муземе и да лапаме она што ќе остане од ДУИ, нели? Ете ви ја вашата ЕУ, превртлива, злобна и лицемерна. Какви реформи, какво судство, какви бакрачи, бе. Таа ЕУ прави како што ќе им кажат САД, тие се главните ебачи на ситуацијава. Секогаш кога има добра ситуација за Македонија, тие и го ебат моментот. Ова е познато од корпоративниот свет што тие го измислија. Тоа се САД, бе, нашите сојузници што ни го сексаат мадерфакерот на 33 години веќе. Ама вие како познати пуси сингер само дувате и лижете. Black pussy, smelly pussy, вакви пуси, онакви пуси. И чекате да прсне солениот салеп. Што не ги прашате сега зошто седат на страна и фаќаат сеир додека ЕУ и Бугарија ве тртат каде стигнат? Ги заболе тој Дик Трејси, ги заболе нив за нас. Истиот оној Дик Трејси што го лапнавте у Брисел? Лапни си Дик и трај си! Влада на Република Северна Козлебина.